Прашање е на денови кога ќе се објави фамозниот билатерален протокол усогласен меѓу владите во Скопје и Софија. Канал 5 од свои извори дознава дека меѓу двете влади има договор, протоколот истовремено да се објави во двете земји. Целта е да не се создава забуна во однос на тоа дали тоа е конечниот текст. Поред нашите извори, меѓу другото се чека и да се види конечниот став по предлогот на пратеничките групи. Во однос на содржината, според информации на Канал 5, конечниот усогласен текст на протоколот е поповолен за земјава од верзијата која што пред неколку денови објави софиски БГНС. Детали за тоа во кои елементи е подобар и што точно ќе содржи финалниот усогласен документ меѓу двете земји засега не се открива. Инаку синоќа и бугарската министерка за надворешни работи во оставка Теодора Генчовска кажа дека имала, како што објасни, джентлменски договор со министерот Бујар Османи за тоа кога и како ќе се објави протоколот. Имаме джентлменско споразумение со свеншниот министер на Република Северна Македонија Бујар Османи онзи ден, че се приклучени. Надявам се, че ще си спази поне той. Аз си спазвам моето джентлменско обещание. Няма да отваряме текстовете. Бъдете сигурни, че изцяло гарантират националния интерес и изцяло спазват решение на Народното събрание. И додека Генчовска тврди дека протоколот е на линија на позициите на Бугарското собрание, јавноста во земјава со нетрпение очекува да се обелодени содржината на истиот. Од владата повеќе пати објаснува дека билатералниот протокол не треба да се меша со францускиот предлог и дека се работи за два целосно различни документи.